Планинарите од Планинарското спортско друштво Осогово го остварија планираниот марш од браната Градче до Пониква. Истиот прераснува во традиција. Преку маршот планинарите ја одбележуваат православна Нова година и му одаваат почит на Свети Василий Велики. Имајќи предвид дека има и рекреативци со нас, се движевме со побавно темпо и еве за 4 часа пристигнавме на Пониква. Вкупно сме 28 планинари. Има групи од Пробиштип, има од Делчево и од Кочани, а имаме и од Мировниот корпус од Соединетите Американски Држави. Сите членови добро се изодиме, а коментарите се убави, прекрасен терен, прекрасни погледи, планината е прекрасна секош за шетање, времето идеално, сѐ е у најдобар ред. Тргнаа од 6:30 и на манастирот пристигнаа по 4 часа планинарење во 10:30. Планинарите истакнаа дека заштитникот на планините Свети Василий Велики секогаш ги чува и заштитува. Времето е добро, чувството убаво, празничен ден, и така, ние инаку би оделе, а ова е плус мотив, нели, повеќе за да се дојде тука. Би сакал на сите влюбеници во планината да им го честитам празникот Свети Василий, пошто знаеме дека Свети Василий е заштитник на планинарите, заштитник на планините и сѐ најубаво на оваа година. Традиционално планинарите кршеа и лепче со паричка. Минатата година паричката се падна во планинар од Делчево. Годинава, среќниот кум е кочанецот Панче Паунов, кој рече дека верува дека паричката ќе му донесе многу среќа годинава. Враќањето од Пониква беше во попладневните часови.